Редовна исплата на платите за чувување на работните места и задолжителна реформа и реорганизација на работењето на поштата. Ова се основните барања на 50-тина вработени во Штипската подружница, кои денеска искористувајќи ја полчасовната пауза за одржување на предупредувачки протест. Шум немаш плата добиено, не можеш доеш на докторот да се прегледаш, едноставна работа. А второ, шум не ни довагат на време платите, тоа е плюс. Од синдикатот на Македонски пошти дополнија, ваков израз на незадоволство вработените ќе искажуваат секој нареден работен ден, се до исполнување на споменатите барања. Во меѓувреме се огласи управниот одбор на Македонски пошти. Ги информираме вработените дека за платата секој момент се очекуваат средствата од владата, но не можеме да кажеме точно кој ден ќе се исплати. Информираат од управниот одбор на Македонски пошти.